Од средината на месец март, компанијата Мотоцентар во соработка со Триглав промовираше нова уникатна услуга на пазарот – осигурување на пневматици. Услугата обезбедува покритие за трошоци при издишана гума, кражба, вандализам и механички оштетувања и нуди 24-часовна асистенција во Македонија и во Европа. Осигурувањето можат да го добијат правни и физички лица при купување нови гуми за возило не потешко од 3,5 тони. Во изминативе 25 години, колку што постои нашата компанија Мотоцентар, наша стратешка определба била да преку иновации и креативност понудиме уникатни производи и решенија, се со цел на нашите купци да им овозможиме додадена вредност. Во тој дух и со таа цел, во соработка со реномираната осигурителна компанија Триглав, направивме еден нов производ, поточно осигурување за гуми, кој што ќе стане достапен за прв пат на нашиот пазар од 15 март ова година. Овој производ ќе се нуди исклучиво во сервисно-продажните центри на Мотоцентар. Зашто станува збор? Се работи за еден производ кој што се состои од три компоненти. Првата компонента е замена на пневматик по случај на штета. И тоа вандализам, механичко оштетување или кражба. Во втората компонента е поправка. Во случај доколку пневматикот може да се поправи, да се репарира, се врши бесплатна поправка, со тоа што трошокот си го покрива осигурителната куќа. Третата компонента, која што е доста битна за нашите клиенти, поготово од аспект на безбедност, е 24-часовна асистенција на територија на Република Македонија и на територија на Европска унија. Поточно, сите земји каде што важи зелената карта. Сето ова го правиме со логистичка поддршка од реномираната асистентска куќа Euroassist, која што низ цела Европа има мрежа од квалификувани сервисно-продажни центри. Поконкретно, во случај купецот да се одлучи за купување на оваа полиса, самиот влегува во системот на Euroassist, со тоа што доколку има било каков проблем со пневматикот на територија на Европска унија и Република Македонија, има гаранција дека во рокот 60 минути или 1 час ќе пристигне асистентско возило кое што најпрво ќе проба да ја санира повредата или штетата. Во случај кога тоа не е возможно, возилото се носи во најблискиот центар каде што ќе проба истата да се или репарира или да се замени со соодветно. Во случај да гумата треба да се замени и гумата е помалку 25% потрошена, замената се врши бесплатно. Целиот товар оди на осигурителната куќа. Доколку гумата е потрошена повеќе од 25%, тогаш се одредува одредена франчиза, која што ја доплаќа самиот клиент во зависност од потрошеноста на пневматикот. Морам да кажам дека асистенцијата е бесплатна, како што на територијата на Република Македонија и Европа, и целта е преку овој производ да се понуди една безгрижност, една слобода во патувањето, со цел на нашите купци да им се понуди нешто што досега во Република Македонија не е понудено. Со сето ова, Мотоцентар останува доследна на својата стратегија, на својата визија, да понуди нешто уникатно, се со цел нормално бенефитите да ги имаат нашите клиенти. Во Републикава, покрај тоа што се вклучени нашите 8 сервисно-продажни центри, од кои 4 се во Скопје, 1 во Куманово, во Штип, 1 во Прилеп и во Битола, имаме договори со вулканизерски сервиси, као подизведувачи, со што гарантираме дека било каде на територијата на Република Македонија да се случи штета на гума во најусможен рок
возилото ќе биде, штетата на гумата ќе биде или санирана или ќе биде пневматикот заменет со нов, со цел клиентите да може да си го продолжат непречено патувањето. Заедно со Триглав се обидовме да понудиме еден производ кој што исто така ќе одговара на животниот стандард на Република Македонија и ќе биде достапен на нашите купувачи. Доколку, например, пневматикот чини 3000 денари, во тој случај доплатата за оваа осигурителна полиса би била 120 денари по гума. Или 480 денари за сет пневматици. Во 2019 година Porsche и Audi ќе ги представат електричните модели Mission E и e-tron Quattro, кои се изградени на различни платформи. Porsche ја користи шасијата Y1, а Audi модуларната MLB. Сепак ова ќе се смени во 2022 година и најверојатно промените ќе бидат кај Audi. За оваа цел германскиот концерн развива целосно нова платформа под тајно име PPE – Premium Platform Electric, која ќе биде во основата на електричните модели на Audi, Porsche и Bentley. Архитектурата ќе биде достапна во 3 модификации, од кои 2 ќе бидат направени од специјалисти од Audi, а третата од Porsche. Таквата одлука сериозно се соочува со плановите на Audi, бидејќи тие многу се подпираат на платформата MLB. Таа е погодна за посебно моторно семејство, но по незиното евентуално отстранување, компанијата ќе мора повторно да започне со развој на свој електрични модели. Најголемиот проблем во случајот не е универзалноста на платформата MLB, туку факт е дека таа е премногу скапа за создавање на нејзина база модели кои имаат луксузни карактеристики. Затоа, оваа шасија ќе се користи за автомобили на Volkswagen, Škoda и Seat, додека луксузните модели ќе создаваат на нова архитектура. Секоја година во Германија се евидентирани по околу 6000 смртни случаи од труење од азотни оксиди од дизел моторите на возилата. Ова беше објавено од страна на Федералната агенција за животна средина, која обезбеди повеќе докази за здравствените ризици од емисиите на овој тип на возило. Според анкетата на агенцијата, околу 1 милион луѓе годишно се разболуваат поради токсични честички. Нивните нивоа се повисоки од оние што се поставени како стандарди за воздух во 70 градови во Германија и доведуваат до зголемување на заболеност од диабетес, хипертензија и астма. Овие бројки најверојатно ќе го зголемат притисокот врз производителите на автомобили и владата, кои се обидуваат да ги одбранат дизел моторите. Причината е во тоа што милиарди евра се инвестираат во нивниот развој, кои компаниите ќе ги загубат, ако веднаш се донесат построги мерки. Но она од Врховниот суд за можностите да се воведат одредени санкции веќе во најскоро време секако ќе има свој ефект во тој притисок. Nissan објави дека европските дилери добиле повеќе од 19.000 нарачки за новата генерација на електричниот модел Leaf, од кои 13.000 се направени пред клиентите да го видат автомобилот во живо. Тоа значи, според компанијата, дека во Европа на секој 12 минути се нарачува по еден нов Leaf. Интересно, бидејќи од Nissan вела дека во моментов произведуваат вкупно 5 автомобили на час. Ова не да е добро, туку дефинитивно одличен резултат за пазарот на стариот континент. Согласно ова, предходните податоци на Nissan за нарачка на 40.000 нови Leaf апликации направени на глобално ниво треба да се надградат на 60.000, бидејќи интересот за втората генерација на овој електричен автомобил се покажа многу поголем од очекуваното. Во 2017 година прв на европски пазар во конкуренција на електрични автомобили беше Renault Zoe
со над 31.300 продажби, но најверојатно оваа година битката за лидерската позиција ќе биде со Leaf, па барем како сега стојат работите, шансите на јапонскиот бренд да биде повторно број 1 на стариот континент изгледаат повеќе од сериозни. Најголемата европска автомобилска смотра. Веќе апострофиравме не според димензиите и изложбениот простор, туку поради учеството на производителите од цел свет. Салонското издание на Женева и годинава во својата 88 епизода задржа некои од своите особености карактеристични само за оваа приредба, меѓу кои фактот дека ова е изложба на која може да се видат безброј концептни изданија. Врвните гиганти со своите прототипи и студии ја навестуваат иднината, односно насоките по кои ќе чекорат во нивниот развој на моделите, а пак голем број мали компании со своите концептни изданија ги потврдуваат своите вредности и секако бараат место под сонцето. И овој пат имаше такви на кои во преден план им е дизајнот, односно архитектурата на возилото, но сепак голем дел од она што видовме во Женева беше со акцент на електрифицираноста како и се поприсутните автономни технологии. Во Volkswagen Group фрлено е се на една карта – електрификација, па согласно стратегијата за иднината се поголем е бројот на креации на оваа тема од сите компании членки на гигантот. Да тргнеме од Volkswagen, кој имаше повторно неколку интерпретации на тема ID серијал, а највпечатлив секако беше концептот ID Vision. По хетчбекот ID, потоа Buzz и Cross е наред луксузниот седан Vision. Тоа е најрадикален од сите, бидејќи нема управувачи педали, а човекот во него е само патник. Во предниот дел е моторот со 75 киловати, а во задниот со 150 киловати. Нивната вкупна моќност од 225 киловати, што е еквивалентно на 306 конски сили. Напојувањето на моторите доаѓа од блок од литиум-ионски батерии со капацитет од 111 киловат-часови, што е доволно за максимална километража од 665 километри. Има максимално 5-то ниво за управување без потреба од лице да го управува. Движењето на ID Vision е со употреба на камери, ултразвучни сензори, радари и ласерски скенери. Седанот исто така може да разменува податоци и со објектите во патната инфраструктура и со другите учесници во сообраќајот. Исто така добива сообраќајни информации користејќи посебни облаци од сервисни станици. Автомобилот добива вештачка интелигенција која е во интеракција со двата автономни системи за управување и карактеристики на удобноста на патниците. Натаму следи првиот електромобил на Audi, кросоверот e-tron. Интересен момент, возилото беше покриено со специјална камуфлажа. Точните карактеристики на моделот не се откриваат, Audi само најави дека SUV изведбата е опремена со погон на 4 тркала и може да биде дополнувана од специјална централа за 30 минути. Производството на Audi e-tron ќе започне кон крајот на 2018 година во фабриката во Белгија. Porsche официјално ја изненади јавноста со својот концептен електричен кросовер Mission E-Cross Turismo. Погонскиот агрегат на машината развива 600 конски сили, кои овозможуваат забрзување од 0 до 100 км на час за 3,5 секунди, а до 200 км на час за помалку од 12 секунди. Автономијата што германците ја подготвуваат за ривалот на Tesla Model X со едно полнење е 500 км. Должината на прототипот е 4,95 метри и незините батерии може да се полнати со индукција и од станици за брзо полнење. На тој начин, за само 15 минути автономијата може да се зголеми до 400 км. Mission E-Cross Turismo е опремен со шасија со погон на задни тркала и со суспензија со пружини која овозможува зголемување на клиренсот до 50 мм. Концептот има 4 одделни седишта и опремен со систем за следење на погледот на возачот. Работи со камера монтирана во огледалото.
Системот го проценува правецот кој го бира возачот и затоа решава да ги смени светлата или да ги зголеми некој од податоците на таблата со инструменти. Со Vision X од Шкода, за прв пат во историјата се комбинираат три погонски елементи – газ, ЦНГ, бензин и струја. Во зависност од условите и барањата од страна на возачот, хибридниот систем на концептот е во состојба да понуди погон на предните, задните или на сите 4 тркала. Еден од главните елементи на хибридниот погонски систем на Шкода Vision X е 1,5 литарскиот TSI GTEC, 4-цилиндарски турбоагрегат, специјално развиен за работа со газ ЦНГ и одговорен за погонот на предните тркала. При неговата употреба максималната моќност која е во состојба да ја генерира е 130 конски сили, а вртежниот момент изнесува 250 Нм. Еден од резервоарите за газ е поставен под задните седишта, а другиот зад задната оска. Благодарение на интегрираниот резервен резервоар за бензин, автономијата на Vision X е до 650 км. Забрзувањето од 0 до 100 км на час може да биде спроведено за 9,3 секунди, а максималната брзина на движење е 200 км на час. За подобрување на горивната економичност и за грижа за околината, Шкода Vision X располага со два електромотори кои се напојуваат од литиум-ионска батерија која може да се полни и за време на движењето. Новата спортска поделба на Seat Cupra го представи својот прв L-мобил. Cupra E-Racer е опремен со 4 електрични мотори со вкупна моќност од 408 конски сили. За кратко време со посилно забрзување, моќната единица може да развие и до 680 коњи. Моторите се напојуваат од сет батерии кои се состојат од 6077 клетки и тежат 450 кг, 1/3 од масата на самиот електромобил. Потребни се околу 40 минути за полнење на батериите. Од 0 до 100 км на час, тркачката електрична изведба забрзува за 3,2 секунди. За споредба, ова се динамичките параметри на 610 конски сили моќниот Lamborghini Huracan. Максималната брзина на Cupra E-Racer е 270 км на час. BMW концепт M8 Grand Coupe е повеќе од луксузен спортски автомобил со 4 врати. Тој символизира ново, индивидуално разбирање на луксузот. BMW концепт M8 Grand Coupe мора да биде возбудлив, мора да наелектризира, мора да ги разбуди емоциите. Со овој автомобил треба да се стигне до луѓе кои бараат нешто посебно и сакаат да се оддалечат од масите. Со овој автомобил BMW M категорично го апострофира луксузот од зоната на комфорот. Ова представува новиот јазик на формите на BMW, фокусирана на игра со површините, кој уште посилно од досега ја нагласува динамиката преку каросеријата на возилото. Малите прецизни линии го апострофираат графичкиот изглед на површините. BMW го потврдува развојот на трет електричен модел кој ќе се приклучи на i3 и i8. Како што потенцираат од компанијата, тој ќе биде креиран врз основа на iVision Dynamic концепт, презентиран на салонот во Женева. Новиот електричен автомобил на баварците ќе се вика i4 и ќе биде произведен во фабриката во Минхен. Компанијата не ги открива своите технички карактеристики, само се знае дека со едно полнење прототипот патувал 600 км. Концептот BMW iVision Dynamics нема класична маска на ладилникот и поради тоа изгледа сосема поинаку и се разбира пофункционално. Астон Мартин го промовира во Женева Лагонда како бренд за електрични автомобили од највисока класа во обид да чепне малку повеќе од пазарната торта на сегментот од Bentley и Rolls-Royce. Стариот англиски бренд покажува сериозна намера во оваа насока, представувајќи го концептот Лагонда Vision во Женева. Vision има навистина радикален дизајн со кратка хауба, долго купе и обесени на покривот задни врати, со кој брендот сака да ги промени сегашните представи
представи за тоа како треба да изгледа еден супер луксузен седан. Од брендот потврдија уште дека сериското производство на автомобилот треба да почне во 2021 година. Во концептот сувите батерии се користат под подот на возилото и обезбедуваат со едно полнење автономија од над 644 км. Распоредувањето на батериите овозможува да се оптимизира и максимизира просторот во кабината. Внатрешноста на новиот концепт на Астон Мартин е создаден со помош на водечкиот британски мебел дизајнер Дейвид Линд. Светска премиера на штандот на Hyundai моторна салонот во Женева обележува концептот Le Fil Rouge, кој овозможува да се дзирне во иднината на дизајнот на марката, со којот компанијата покажуваат дека минатото, сегажноста и иднината се поврзани. Le Fil Rouge е едно осмислување на ДНК-то на дизајнот на Hyundai, кој датира од историскиот за брендот Hyundai Coupe концепт од 74 година, коментира Лук Донкерволке, извршен подпредседател и шеф на Hyundai Design Center. Со развивање на долга историја на создавање на препознатливи спортски модели, ќе поставиме нова ера во дизајнот на Hyundai. Седум години по лансирањето на Nissan Juke, Kia на полето на градски кросовери внесува во игра свој представник. Улогата да избори битка во мощна и силната конкуренција му е доверена на моделот Stonic, базиран на новиот Rio. Да, ќе истакне некој со големо задоцнување во однос на реперот во овој сегмент, како што го сметаат многумина Juke, но сепак ако се земе во целост дека корејците создале добар играч, никогаш не е доцна. Едноставно, ако се земе во предвид се поголемата побарувачка и импресионирачки прогрес во оваа класа, ваквиот потек на корејскиот производител е сосема логичен. Секој се надева на место под сонцето и на дел од колачот, а адутите на Kia не се ни најмалку за она што го има конкуренцијата. Во преден план секако искуството на ова поле, односно изградба на кросовери, традицијата, добрата екипираност и богатата понуда во сите сегменти, дизајн, технологија, динамички квалитети, како и односот цена-опрема. Токму така, многумина сметаат дека оваа нова градска играчка заслужува место меѓу најдобрите и тоа по многу нешта, но да тргнеме поред. Веќе со своите 4,14 метри должина потврдува дека му е место меѓу елитата во сегментот на градски кросовери, идентично со Nissan Juke. 2 мм помалку од Peugeot 2008 и Hyundai Kona, со која сепак не ја дели платформата. 1 мм повеќе од Renault Captur, исто како со Seat Arona. Во однос на 500X Mocha и Crossland CX-3 и VW T-Roc, нешто подолг па некој освен епитетот модел за градските метежи, забава и авантура надвор од урбаните средини му го додаваат и она семеен. За разлика од конкуренцијата, дизајнерски, овој малечок на вистина одлично и елегантно скроено возило не се експонира, делува некако дискретно, срамежливо и она што е најважно, привлечно, како вели гуруто на дизајнот во Kia Питер Шрејер. Со релативно голем клиренс од 18 см, со пневматици од 17 инчи, испакнати калници и црни меснати пластични штитници на праговите, делува на вистина убедливо, помалку и надмено, особено кога е во некоја дреч боја, што не беше случај со тестниот модел. Овде секако вреди да се напомене дека во понуда се 9 бои за екстериерот во комбинација со плюс 5 за покривот, што значи над 20 расположливи комбинации. Но не само по ова играчката се разликува од преостанатите модели во гамата. Веќе оној тигров нос кој е во центарот на вниманието, за оваа цел е модернизиран и во рамка од изразени хромирани лајсни. Одлично е вклопена напред светлоста
светлосната група. Во тесниот модел фаровите имаа LED дневни светла, а во самите агли имавме и магленки. Силуетата многу близу до Рио, бидејќи стилски како да е скроен да е поблиску до хеджбек отколку кросовер, што била и основната задача на дизајнерите, но позади делува максимално оригинално, со високо подигната задница и пластична заштита на дното на браникот. И овде светлосната група е со LED технологија. За разлика од екстериерот, внатрешноста мощна класична, но и овде во ист стил, со доза на шарм, но пред се функционално. Многу пати сме споменале дека е веќе очигледно присуството на германската школа. Не е ни случајно со оглед на тоа што автомобилот е развиван во еден од центрите на Кија во Франкфурт. Повторно ќе напоменеме, мощно е класично, но онолку колку што треба и привлечно. Во Кија и не сакаат да кријат дека поголемиот дел од изгледот, елементите, изборот на материјалите е преземен од новиот Рио. Тоа се однесува на формата на централната арматура, инструменталната табла која е голема и прегледна, како и распоредот на прекинувачите. На таблата се разбира аналогна. Нумеричките податоци се ограничени на екран меѓу брзинометерот и мерачот на вртежи, кој може да ги видите и на 7-инчен екран, идеално поставен на горниот дел од конзолата. Ергономијата е навистина одлична. Сите команди се на дофат, без да ги барате, а лесно се доаѓа и до посакуваната позиција на возачкото место. Седиште кое се регулира во повеќе правци, управувач исто така мал и директен, мултифункционален. Посебно вреди да се издвои одличната позиција за совозачот и се разбира напомена за добро скроеното седиште. Што се однесува до простор во задната клупа, ако не се работи за лица со екстремни димензии, сосема доволно, со оглед на тоа врз чија платформа е направен моделот. Багажникот со зафатина од 352 литри, односно 1155 со соборување на задната клупа. Со регулирачка полица се добива рамен под. Кија јасно стави до знаење дека при подготовка на возилото како урнек за извонредна возна динамичност и послужила Mazda CX-3. Навистина, на корејските стручњаци ова им пошло од рака. Стоник со самото ова напоменува дека игра на карта на темпераментен кросовер, токму како што вели името. Speed плюс тоник еднакво на стоник, а при тоа удобноста и комфорот да не бидат нарушени. Евидентно е дека е малку потврдо подпирањето, но за возврат имаме не само одлични возни својства, туку и мощна прецизна управливост, па затоа Стоник во свиоците се однесува како голем SUV. Токму по рецептот за урбаната џунгла, компактни димензии, зголемено растојание од подлогата, померка на тротоарите, дупките, па и соодветно подпирање. На авантурите надвор од асфалтот може да сметате, но рака на срце не во претерани екстремни ситуации, а за жал Стоник ги нема капацитетите кои може да се добијат со интегрален погон. Едноставно нема електронски системи од типот на Grip Control PSA или Extended Grip Renault во комбинација со теренски гуми. Навистина, ова издание е повеќе адаптирано за во градските средини, па и агрегатската понуда е на тоа рамниште. Намни беше понуден модел со мотор од 1,4 литри, атмосферски добро проверен во гамата на корејските изведби со 100 конски сили и 133 Нм вртежен момент. Се разбира малку модифициран за оваа цел. Со оглед на димензиите на возилото, моторот лежи одлично, без оглед на фактот што при повисоките вртежи е присутен во кабината. Ова е типичен пример за еластичност на еден агрегат, бидејќи одлично работи на мали вртежи, а по желба во иста брзина полека, но сигурно забрзува. Секако своја заслуга за ова има прецизниот 6-степен мануелен менувач со добро одмерени преноси. Просечната потрошувачка низ градските улици на Скопје и она тргни застани, благодарејќи на старт-стоп системот беше околу 7,2 литри, но на отворено се стигна на 5,5 литри, што е неверојатно за еден бензински агрегат во вакво пакување. На крајот, кога сме кај бројките, треба да се истакне дека до 100 забрзува за 12,6 секунди, а максималната брзина е 172 км на час. Тесниот модел беше со ниво на опременост Style, а освен тоа имаше и малку повеќе елементи од листата за дополнителна опрема.
Во дополнувањето имаше некои додатоци од асист составите, потоа од пасивната и активната безбедност, Bluetooth поврзување и навигација, паркинг камери и сензори, автоматски клима уред, централна брава со keyless стартување, темпомат, управувач и рачка одменувачот обложени со кожа. Вака спакуваниот модел чини 17.090 евра, а треба да апострофираме дека базната изведба на овој урбан кросовер 1.25 MPI Experience чини 12.990 евра. Кога се концептите во прашање, нема друг салон на планетава што ги остава без див посетителите кои рака на срце долго ги прераскажуваат по саимските денови. Еден од нив секако е Pininfarina, HK-GT направен по барање на кинеската Hybrid Kinetic Group, кој може да се пофали со префинет дизајн, многу моќ и специфичен стајлинг, со димензија од 4,98 метри должина, 2 широчина, 1,49 метри висина. HK-GT е голем речиси колку кросоверот на Tesla Model X и како погон користи 4 електромотори за секое тркало посебно. Нивната вкупна моќност е неверојатни 1088 конски сили, што е повеќе дури од најмоќниот P100D со двоен мотор на Tesla Model S со 259 конски сили на предната оска и 503 конски сили на задната. Забрзувањето до стотка е за само 2,7 секунди. Максималната брзина е 350 км на час. Четирите мотори се напојуваат со многу мала батерија со капацитет од 38 киловат-часови, што е доволно за 160 км. HK-GT може да биде опремен со дополнителен генератор на електрична енергија. Дизајнот е неверојатно убав и футуристички. Кабината е со 4 седишта и неговите две врати се отвораат во вид на глебови крилја и овозможуваат брз пристап на возачот и патниците. Јапонскиот производител Nissan го представи на автосалонот во Женева концептот кој прикажува ново ниво на комуникација помеѓу човекот и машината. Кросоверот EMX Kuro представува продолжение на концептот EMX кој беше прикажан во салонот во Токио минатата година. Опцијата за Женева е во специјално создадена темно-сива боја која е комбинирана со црн ентериер. Kuro на јапонски се преведува како црн. Прототипот за оваа цел доби различна решетка на ладилникот и оригинални фелни. Концептниот модел е опремен со нова технологија на Nissan Brain to Vehicle и се користи за прв пат во светот. Со посебен уред кој се наоѓа во човекот, B2V ги согледува и анализира сигналите кои доаѓаат од мозокот на возачот. Така, технологијата му помага при управувањето, а истовремено ги задржува информациите во системите на возилото, за да може да бидат користени подоцна. Друга новина кај EMX Kuro е системот ProPilot кој функционира целосно автономно. Кога возачот ќе ја избере, таа го прибира воланот под панелот за управување и ја менува формата на седиштето за да може човекот да си легне наназад и да патува удобно. Погонот на EMX Kuro вклучува два електромотори на предната и на задната оска, севкупно 435 конски сили и 700 Ньютон метри. Батеријата обезбедува автономија со едно полнење од 600 километри. Subaru Visiv Tourer концепт ќе ве натера да се заљубите во караваните. Концептот го вклучува стандардниот AWD погон боксер мотор с големината практичност и безбедност. Има должина од 4775, ширина од 1930 со меѓуоскино растојание од 2730 мм, значи доволно простор за 4 возрастни лица. Екстериерот се карактеризира со шестоаголна решетка, агресивни линии и 4 добро обележани калници. Visiv Tourer исто така нуди многу простор за багаж со голема корисност и практичност. Во врска со безбедноста постојат напредни технологии за помош на возачот, како што е EyeSight системот кој е надграден на претходната генерација, но исто така и нов систем за навигација. Целта на производителот е новите системи да ги извршуваат највисоките нивоа на безбедност со цел да ги направат сообраќајните несреќи минато. Овој посебен концепт треба да ја продолжи историјата на компактниот бренд во компактна или средна класа.
Toyota ја представи новата GR Supra на автосалонот Женева и се извини на многобројните фанови што им требаше толку долго време да го лансираат наследникот, кој овој пат пристигнува во класичен тркачки концепт. Овој модерен спортски прототип ја демонстрира желбата на компанијата да го врати својот најелегантен спортски автомобил. И денес, 16 години по неговото запирање од производство, овој модел се уште ужива посебен статус кај фановите на спортски автомобили, со предно поставен мотор и заден погон на тркалата, современа лесна конструкција и интериер, наменет за надпревари, тркачкиот прототип GR Supra со 2 врати е совршено олицетворение на филозофијата за автомобил за забава при возењето. Купето е целосно наменето за трки и опремено со посебна табла со инструменти, ОМП седишта, појаси за брзо ослободување, управувач со лостови за менување на брзини. Заедно со новиот Рифтер, кој е наследник на партнер и технолошки брат со Citroen, Berlingo и Opel Combo, Peugeot во Женева представи интересен концепт со номенклатура Рифтер 4x4. Станува збор за унапреден Рифтер со повишен клиренс и погон на сите тркала. Во однос на стандардната верзија, Peugeot Rifter 4x4 концепт е повисок за 7,6 см, а со ова доаѓаат и BF Goodrich All Terrain теренски пневматици. На кровот се наоѓа шатор и дополнително лед осветлување. За да биде впечатлив, Peugeot го представи својот нов концепт во сива боја со црни и жолти детали. Истата комбинација на бои преовладува и во внатрешноста, која мораме да признаеме изгледа одлично. Под лимаријата е 1,5 литарскиот Blue HDI дизел со 130 конски сили, а моќта се пренесува со 6 степен мануелен менувач на сите тркала. Председателот на ФИА Жан Тот и основачот на Формула Е Алехандро Арар, асистирани од роботи, обезбедени од главниот спонзор на шампионатот АББ, го представија во Женева новиот болид кој ќе го користат тимовите од следната петата сезона во шампионатот. За прв пат беа представени и техничките податоци на електричниот болид, кој веќе има батерија што ќе овозможи да се мине една цела трка, што значи дека застанување во боксот за промена на автомобилите ќе остане во историјата. Максималната моќност на новиот автомобил под име Gen 2 е 250 киловати, која ќе се користи во квалификациите, а во трките возачите ќе се потпрат на 200 киловати. Максималната брзина е 280 километри. Споредено со тековните автомобили, тежината на Gen 2 ќе биде малку повисока со минимум тежина од 900 килограми, вклучувајќи го и пилотот и батеријата со тежина од 385 килограми. Новиот болид повторно ќе ги користи гумите со жлебови на Мишелин, кои ќе бидат помалку отпорни на триење. Научниците од Корејскиот институт за наука и технологија KAIST развиле батерија која целосно се полни за само 20 секунди. Батеријата не содржи запаливи органски растворувачи, туку течни електролити на база на вода. Ова ја прави не само еколошка, туку и го исклучува ризикот од самозапалување. Пронајдокот на тимот, предводен од професорот Кан Кю Јон, припаѓа на класата на проточни батерии. Енергијата во овој тип батерија е генерирана од интеракцијата помеѓу две течни компоненти одделени со мембрана. Во една компонента е потопена анодата, а во другата катодата. Во новата корејска батерија недостасува таква мембрана. Суштината на пронајдокот се состои во избор на електролитни материјали кои обезбедуваат максимална брза размена, различна густина и минимални загуби на енергија. Графин се користи за анодата, а катодата се состои од наночистички од метал оксид. Новата батерија има 100 пати поголема енергетска густина и екстремно високи брзини на полнење. Од KAIST вела дека развојот е компатибилен со современите мобилни уреди, а подоцна може да најде соодветна примена и во автомобилската индустрија, а ниските трошоци овозможуваат брзо сериско производство.
Швајцарскиот производител на часовници Ричард Мил и британскиот автомобилски производител Мекларен ја представија својата заедничка работа на саемот за автомобили во Женева. Тоа е часовник чија цена изнесува $190,900 за парче. Во развојот на хронографот учествувале главниот дизајнер на Мекларен Роб Мелвил и инженерот на Ричард Мил Фабрис Намура. Телото на часовникот е направено од посебен материјал кој се состои од неколку слоеви на јаглерод и графит. Тоа е 200 пати полесен од челикот. Вградени во часовникот се орнаменти од титаниум слични на всмукувачите на воздух кај Мекларен Формула 1. Истиот материјал се користи за задниот дел, а механизмот наликува на филни за британски бренд. Часовникот е механички кој издржува без навивање 55 часа. Ќе бидат произведени само 500 единици, а предност да го купат први се собствениците на модели од семејството Ultimate Series. Ова е втор ваков проект на Ричард Мил и Мекларен. Минатата година тие покажаа часовникот кој беа изработени само 75 парчиња и еден чинеше $1,2 милиони.